секој човек што заминал присилно од својот дом, патувајќи илјадници и илјадници километри и не знае каде, каде ќе му биде првата или втората попатна станица, многу луѓе, ете, одбегалците се одлучуваат да останат дали во Турција некој известен период колку да се соземат, да земат воздух, дали во Грција, дали во Македонија. Случајот со бегалците имаме, одредена некоја мала бројка што се останат и меѓутоа, тоа се моменти кога никогаш они во животот не помислувале дека Македонија или соседна Србија или соседна Грција ќе биде нивни дом. Меѓутоа, низа околности придонесуваат да се случи сето тоа, бидејќи не секогаш нивното здравје може да издржи, нивната енергија, нивната сила. Приморани се едноставно. Железничката пруга е нивниот водач, таа ги води од јужната до северната граница и таа им е единствената, да речам, мапа, за да не се изгубат, за да патуваат полесно, така да железничката пруга со мене е некако врзана. Јас од дете сум живеела покрај железничката пруга. Сега живеам покрај железничката пруга. Тука сум јас, на истото место секогаш. Меѓутоа, така, има и неубави моменти кога тие се многу уморни, не можат да го слушнат татнежот на возот, свирежот на возот, така да се случуваат многу сообраќајни незгоди. Баш во околината на Велес, бидејќи попатно немаат од јужната граница кога патуваат наваму, немаат некој објект или некој простор каде би можеле да се одморат. И во овој дел кога доаѓаат, тука се најуморни, најистоштени, најисцрпени. Како што гледаме на едно поглобално ниво, на вистина светот живее во една мигрантска криза, каде што луѓето мигрираат од една земја во друга, барајќи го поубавиот живот. Економијата го направи своето, во моментов и ковид состојбата ги натера луѓето да мигрираат во други градови, во други земји, да побараат подобар живот, да се образуваат. Бегалците исто така, истото го сакаат и они, бидејќи допред извесен период, како што ми раскажуваат и самите тие, живееле во своите земји еден нормален и убав живот, меѓутоа виорот на војната за еден миг ги носи нивните домови, нивните семејства, така да не по своја воја се приморани да мигрираат, веќе да заминуваат од своите родни земји, да ги оставаат и да наоѓаат подобар живот.